Законот за минимална плата попладнево го помина првиот филтер, собранието го прифати предлогот на владата по скратена постапка да бидат донесени измените. Расправата во собранието која одбележа и жешки обраќања се уште трае. Јана Јосифовска ја следи денеска седницата. Јана, освен минималецот на дневен ред се најдоа и други точки што се расправа во моментов. Тања, во моментот се уште трае расправата на пратениците. Фактички околу замениците министри кои што премиерот Ковачевски ги предложи за целосно да се комплетира новиот владин кабинет, но иако собраниската седница всушност денеска почна со оние предложени законски измени за зголемување на минималецот на 18.000 денари, кој што пратениците и од власта и од опозицијата едногласно со 101 глас за, без ниту еден против и ниту еден воздржан ги изгласа веќе да одат на второ читање, односно во втората фаза, а тоа е матичната комисија за труд и социјална политика да расправа по нив за веќе повторно во некој од следниве денови да се најде на пленарка и да се гласа, како што и предходно најави опозицијските пратеници не ги спореа овие измени за зголемување на минималната плата. А токму потребата од носење на овие законски измени ги образложи пред пратениците министерката за труд и социјална политика Тренчевска, која што кажа дека ваквото законско решение е најконструктивното што можело да биде постигнато во согласност со владата, синдикатите и работодавачите за крајна цел, како што рече, во корист на работниците и подигање на животниот стандард на граѓаните. Во продолжение слушаме изјавата од министерката. Со предлог измените на законот за минимална плата се менуваат критериумите за годишно согласување на минималната плата со 50% од годишниот раст на просечната плата и 50% од растот на трошоците, согласно податоците на Државниот завод за статистика за предходната година. Со цел системско решавање на прашањето на минималната плата, со предлог измените се предвидува висината на минималната плата да не може да биде пониска од 57% од просечната плата, објавено од Државниот завод за статистика за предходната година. Така, како што споменав предходно, веќе неколку часа, речиси 6, трае расправата, односно препукувањата помеѓу пратениците од власта и опозицијата за предложените заменици и министри за комплетирање на владиниот кабинет. Тука е присутен во законодавниот дом и премиерот Ковачевски, кој, образложувајќи ги предложените имиња за заменици и министри, рече дека се компетентни кадри кои што ќе работат професионално и одговорно, но пратениците од опозицијата и од македонскиот и од албанскиот блок ги критикуваат ваквите негови предлози, како што обвинуваат, не очекуваат ништо ново во нивната работа и велат дека нивните фактички места не се заслужени. Меѓутоа, во продолжение ќе прочитам чисто како информација за јавноста, од 16 вкупно заменици министри кои што премиерот Ковачевски ги предложи од неколку од ресорите, Башким Хасани е предложен како заменик на министерот за одбрана, Назим Бужи како заменик за внатрешни работи, Агим Нухиу како заменик на министерот за правда, Фатмире Исаки како заменик на министерот за надворешни работи, Филип Николовски, кој што фактички доаѓа на заменик министер за финансии на местото од каде што замина сега веќе премиерот Ковачевски, Владимир Рендевски како заменик министер за здравство, останува Зоран Димитровски како заменик министер за локална самоуправа. И од она што може да се заклучи, од 16 кадровски решенија, речи си 10 се истите предложени кои што беа во предходниот владин кабинет, за што упатија критики од опозицијата, а речи си сите кадри од ДУИ остануваат. Јана, на седницата неизбежно се најдоа и горливите прашања, преговорите со Бугарија и ликот и делото на Гоце Делчев.
Да, фактички откако пратениците на ВМРО ДПМН е побара предходно декларацијата која што тие предлагаат да биде ставена на дневен ред за обединување околу ликот и делото на Гоце Делчев, не беше фактички ставено, односно собраницкиот спикер со образложение дека немаат доставено материјали фактички за оваа нивна декларација до пратениците ја отфрли. Пратениците од опозицијата, конкретно од ВМРО ДПМН, го обвинија премиерот Ковачевски и останатите министри, како што рекоа, за национално предавство и дека не сакаат да дискутираат за важна тема, како тоа прашањето за Гоце Делчев. Премиерот Ковачевски пак возврати дека црвените линии се почитуваат и воопшто никогаш во разговорите со бугарската страна не се дискутирало за македонските идентитетски обележја. Во продолжение да погледнеме делу и од овие изјави. За мене, за сите наши предци и поколенија, нема дилема дека Гоце Делчев е еден од столбовите на македонската борба за самостојна и независна држава, како што знам дека неговите мошти почиваат и ќе почиваат во Скопје. Најважно од се е што неговото дело е и ќе биде целосно запаметено и најсилно одбележувано. Затоа декларации и слични форми на политички фолклор и политиканство во најблага форма се неприфатливи и покажуваат сериозна дилема за нашето минато кај опозиционата политичка партија која тоа го прави. Граѓаните да бидат спокојни дека од црвените линии за заштита на нашиот идентитет не отстапуваме, но посветено работиме што побрзо да бидеме дел од европското семејство. Немојте да се играте со историјата на македонците и со антифашистичкото минато. Престанете да го понижувате ликот и делото на Гоце Делчев. Престанете да преговарате за нашата етногенеза. Лично ќе бидете одговорни за последиците. Немојте во недостаток на вистински резултати и поради немање на капацитет и решителност на полето на владењето на правото и борбата со криминалот и корупцијата, да се обидувате преку историски ревизионизам да се одложите политичката пензија. Возот е тргнат надолу. Имате две опции. Можете да закочите или второ, можете да го пуштите да излете од шините. Ваша е одговорноста, се надевам сте свесни за тоа. Да, а инаку денеска во собранието не помина ниту предлогот од ВМРО ДПМН за укинување на така наречената пржинска влада, односно она техничка влада која што се формираше на 100 дена пред избори, за кој што и предходно пратениците од ВМРО ДПМН тврдеа дека веќе е нефункционална како што велат и непотребна, меѓутоа само 32 гласа за, додека 55 од пратениците гласаа против. Ставот, иако јавно на собраниска говорница пратениците од власта не го објаснија зошто, познато е дека тие тврдат дека сепак укинување на пржинска влада треба да има со консензус од сите партии, што во моментов го нема, особено ако се има предвид фактот што Алијанса за албанците и јавно се изјасни дека е против укинување фактички, бидејќи според партијата на села пржинската влада не ја постигнала целта за која што е формирана и се уште треба да обстои. За крај да напоменам дека уште еден предлог од страна на Левица не беше поддржан од пратениците денеска, а тоа е за укинување на апанажата, при што пратеникот Борислав Крмов од Левица исто така реагираше дека само министри милионери, како што рече, земаат апанажа во најсиромашната држава во Европа, меѓутоа за ваквиот предлог од Левица не добија зелено светло од останатите пратеници, ниту пак поддршка. И само да кажам дека оваа седница, според моите информации, треба да заврши најверојатно некаде по околу 22 часот и тогаш се очекува да биде гласањето за замениците министри, секако се уште продолжува да трае расправата. Тоа се засега сите детали од тука од Законодавниот дом. Јана, ти благодар.